Da li znate za kakvi deca se raote? Ja se izvinjavam, a postavimo prašenje na neku drugu. Sakate li da ve odnesam od doma, kada še prevreme je to? Nisam ništa protiv za takva rao. Sakate li da ve odnesam da vidite za što se raote? Evo, da vlezete sa mnom. Не боје да видите, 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 не боје да бега, да не иде на... Сакате ли, еве, и вас ќе ви понудам да ви однесам да видите... Не сакам, не сакам, тоа си од Господ, нема за што да правам. А за да сватите за што се работа? Не бива, не е убаво на сред цело, продавница, народ, деца и тоа. Не, ја ви нудам да отидете да ги видите. Не сакам. Рековте дека тие деца не се зовле за да играат заедно со нормалните деца. Не, дали само... Некогаш, дали некогаш сте имали искуство со такви деца? Дали знаете за какви се работа? Знам за какви се работа, меѓутоа јас кажав дали имат видено дека нашите деца нема кај да се играат, а не тие деца да видат сонце и услови за... Дали сакате ви да запознаете некој од овие деца? Ја ќе ви однесам близко се овде. Дали сакате да видите за што се работа? Да. Сакате да отидеме заедно? Ве плаќаат добро? Тоа е најважно. И блиску сме овде, нема да се задржиме многу. Прв пат дојдат овде? Да. Прв пат. Здраво! Здраво! Ова е Дамја, од Скопје, неговите родители возат, за да го видат него, возат од Скопје секој втор трет ден. Сега, они возат од Скопје секој ден, возе и до Демиркапија, но таму немаше услови, сега го одеме Скопје. Гледаш, овде е многу подобро. И таму во тоа, во истата града би требало да има вакви услови. Он скоро секој ден патува од Скопје. Вие викате дека далеку ви е 2 километра да го однесете вашето дете во градинка. Дали ова дете може да исклучи да направи проблем на вашите деца? Не. Јасно ви би вие се зашо избора? Да. Како е Дамјан? Добар? Ти се да не го пречкаш, што не може да се движи ко другите. Он е паметен, знае да размисли, знае да се насмее кога ги види неговите родители. Павел, да. Павел, ja, кој дојде? А? Уште еден дојде да те види? Една тетка? А, и двајца чичковци, а? Зашто е криво? Мабел! Се смее. Радо се некој, кој дојде да го посетат, се радува. Мабел! Дојди сонце, дојди си те. Дојди биличко, дојди сонце. Дојди било. Дојди. Они се душички. Души мали. Така ли сонце? Душ. Душичко. Сонце, миличко на тета. Сонце. Сонце. Каде тетата миличко? Каде тетата миличко? А, сонце. Насмеј се на тетката миличко. Насмеј се сонце. На срце. Павел. Си изморили ти денес, късувам, си измори, а? Много гости имат ли? До сега јас како вработена во градинката, Фем Кулаков од Неготино, значи од порака е тука со години, ја не знам колку точно години се тука, али никаков проблем до сега со тие деца сме немале. Значи идат комуницират со нашите деца, активности се прават со тие деца, па некогаш и за храна од тука ние му помагаме, значи нема никаков проблем. Значи, дечињата толку убаво ги прифанаја, не знам што е,
Шо е друга проблемот? Сигурно има некоја друга позадина, а не дека се децето прашање. Деца се толку фини, толку се воспитани од воспитувачките, од негователките таму што се организират, плюс тоа и они се работат. Знаеш, оноа дворот што му е само, они си го спремат, значи се оноа си е перфектно се функционираат. Задоволни од условите? Задоволни од условите, значи деца... Дојдоќи да се нормалниот свет. Да. Тоа. Така е, екстра. Со работка меѓу социјален работник Демиркапија или Скопија, со нас кога родители. Перфектен, перфектен. И тоа, знаеш, секој ќе се предрасне и шо ќе биде, како ќе биде, значи перфектен. Нема луѓе да се 24-7 со деца. Шо ми е потребно таква, нега сега по ова, во дом. Прашањата ви се одлични. Веројатно, и јас би си ги поставувала, ако не би знаела дека овој процес не е нов, така? Не е ништо што јас денеска го измислив или пред две недели. Ова постои веќе 11 месеци, од првото моје интервју може да го прочитате, и до денеска постојано го зборувам и го правам истото. Сите објекти кои што министерката ги посочува како можни мали групни домови, се во собственост во овој момент на Министерството за труд. Вие не може да кажете дека менаджирате институција како Министерство, а не знаете кои се вашите објекти. Апсолутно го знам, има пример пресметки правени. Како е стигнато овој објект да размислувате да биде градинка, јас искрено не можам да ви кажам, затоа што до мене не сте се обратиле да побарате да тој објект биде градинка. Very grateful for all of you for coming out today and standing in such heat to express your views. Прво сакаме да ви се заблагодариме што дојдовте во толку голем број да ги изразите вашите проблеми и да ги грижи на вакво топло време, нели? And we know We know that you're feeling wounded by some of the names that you've been called on social media, and we know that that's not the case, that you are normal family people who love children. Знаеме дека сте навредени од тие погрдни називи што некој ве нарекол така на социјалните мрежи, на тие портали, и знаеме дека не сте такви, дека сте најнормални семејни луѓе кои што ги сакате децата. The United Nations is supporting the ministry in all of the things you're talking about. So we believe that you should be working for all of these things. A kindergarten, a daily center for persons with disabilities, and also that you should accept a small group home for children from Демиркапија institution. So all of these things can happen. One doesn't rule out the other. Ние како Обединети нации даваме поддршка на вашето министерство за сите овие работи што ги кажавте да се случат. Значи, и да добиете и градинка, и да добиете дневен центар за лицата со попреченост, и секако да одреден број деца од Демиркапија бидат сместени во еден мал групен дом тука. Ниједна од овие работи не исклучува друга. Значи, ниједна од овие работи не ги исклучува другите. Ми жеше нека каже дали одговара локација. Does it fulfill the conditions? Direct question. Okay. It doesn't fulfill the conditions today to be anything. It's a construction site. It will fulfill the conditions to be a small group home for three or four children with severe disabilities from Демиркапија.